Утешитело, свет, Светата ипостасна Пресвета Тројица, однако како што Христос при своето вознесение, напуштајки ги географските простори на нашава планета Земја и на овој свет, ми кажа дека нема да не остави сами, нема да не остави сирачиња, кој како сака со нас да се поигрува. Ни вети дека нема да дозволи ниту еден страх да не победи. И тоа ќе биде така само затоа што одејки си отеснују Отца, ќе го испрати Духот Свет, Утешител. За кого што најдобро зборуваше великиот Кападокиец Василий во трите прекрасни молитви што ги читавме. И поради што сметам за дрскост да се зборува нешто повеќе од она што светителот Василий ни го кажа за Духот Свет и за значењето на овој празник. Но сепак ние ќе треба да повториме дека овој ден е празникот на Пресвета Троица, во народот попознат уште како Духов ден, затоа што на денешен ден Духот Свет во вид на огнени јазици најда и ги освети и ги просвети секупните битија и личности на светите апостоли, славните ученици Христови. И во денешен ден, откако го примија Духот Свет во себе си, апостолите стана и епископи. Денеска се роди Светата Црква Христова и ние денеска го славиме нејзиниот 2008 роден ден. Да и се множат годините, а нејзините години се годините на вечноста, бидејќи нема сила што може да ја победи, а располага со сила со која што го победува секој наш непријател. Затоа, драги мои, денеска се собравме за да кажеме дека Црквата Христова ден е создадена во Јерусалим, не е никаква институција во раците на црковните бюрократи, туку жив организам на телото Христово, чии живи членови или клетки сме сите ние овде собрани. И сите браќи и сестри христијани православни на секаде во светот собирани на денешен ден во слава на се Светата Троица. Ние знаеме дека телото на живиот Бог, Црквата Христова, се темели и функционира на два големи принципи, за кои што големиот
Vladimir Nikolajević Loski iz Borova, vodegovata slavna, mistična teologija na crkvata od isto, prvi od principe Hristološkijot, i toj se temeli vrst ličnosti na Bogo čovjek od Hristos, a negovata ličnost ima sobirna funkcija, mnoštvo to da go soberemo jedno, i to ku zatoa, i to ku taka svetata crkva Hristova je jedna i nedeljiva. I vtori od princip vrst koji što se temili svetata crkva Božja i njezinoto istorijsko postojnje u ovoj svet. E duh od svet, svetoduhovski od princip, koji što voda jednost na svetata crkva Hristova ne dozvolova da se izgubat оригиналните личности на овие, што го сочинуваат Црковниот собор, Црковното собрание. Духот свет е чуван на персоналниот принцип во Црквата. Тој не дозволува мнозината да се стопат во едно, туку градејќи го единството на Црквата, да се сочуваат и да се спасат како посебни и оригинални. Онакви какви што Господ не создал и какви што сака да останеме до крајот на светок и веков и ни сите вечности. Затоа религиот макари египетски смело изјавува дека човекот е битие создадено според образот и подобието на духот свет. Оној што не е доволно упатен во православната антропологија, во овие зборови на свети макари, не може да забележи за каква слобода станува збор, за благословена дрскост, ако сакате, бидејќи тој во тие зборови ја кажува сета вистина за нас. Духот свет е нашиот живот, од него ни доаѓа благодатта Божија, а благодатта Божија е нашиот живот. Духот свет за нас луѓето и за светот е истото она што е хлоропилот за растенијата. Може ли да се замисли животот на растенијето без хлоропил? Тоа веде и умира без него. Така и ние без духот свет венееме и умираме. То е нашето зеленило кое што не оживотворува. А за да биде така, треба да се дојде во светите храмови и да се земе живо, активно и динамично учество во литургискиот живот на светата црква Христова. Таму ни ум духот свет се движи каде што сака и му се дава кому сака и му се дава во неизмерни количини. Од присуството на светиот дух во животот на човекот и во животот на светот зависи и днината на човекот и днината на светот. Амин. За многу години. Бог света Тројца се јави.